Една од 10 најчести причини поради кои се оди на лекар е главоболката, согласно податоците на Светската здравствена организација. Речиси секој човек искусува одреден тип на главоболка од време на време. Граѓаните во Штип пред се повозрасните велат дека главоболката е честа појава, но сметаат дека денеска поголеми проблеми имаат младите. Лековите се единствениот начин преку кој се справуваат со оваа појава. Болки дали од во времето кое е облачно, поготово ревматизам што викат старите. Тешко се лекува. Тешко. Па со таблети се со тоа. Промена на времето која е, да. Коме боле, напијам се аналгинче и помине толку. Младите па и они се болни, они поболни од нас старите. Поимат гајлиња они, дете. Ние стари, ајде како и да е, не е важно за нас. За децата дека се здрави и живи, тоа е. Со апчиња повеќе. Постојат повеќе видови на главоболки, па согласно местото каде боли се препознава колку е опасна или не таа болка. Пред 3 до 4 години во државата се воведува нов метод на лечење на главоболка или мигрена, кој од тогаш до денеска зема голем замав и е доста корисен. Станува збор за неурофидбекот, метод со кој се учи како правилно да работи мозокот. Неурофидбекот е безболен терапевтски метод за следење на електрична активност на мозокот и давање повратна информација за тоа. Оваа активност е опишана со помош на брановите од мозокот и секој мозочен бран е поврзан со одредена ментална состојба. Обука за неурофидбек трае 30 минути. Електродите на уредот за неурофидбек откриваат бранови од мозокот што се читаат и обработуваат во реално време на компјутер. Електродите се користат исклучиво за откривање на брановите од мозокот и не може да предизвикаат повреда или да го снабдат мозокот со електрична енергија. За време на обуката за неурофидбек, компјутерот ги обработува брановите и други информации, што се дел од овој процес за да му дадат на лицето повратни информации за функцијата на неговиот сопствен мозок. Повратните информации се презентираат на неколку начини, најчесто преку промена на звукот и сликата во видеото или симулација што личи на игра. Со континуирана обука посакуваните мозочни бранови почнуваат да се произведуваат, а несаканите се потиснуваат. Со неурофидбек учите да ја зајакнувате мозочната активност на ист начин, како да научите која било друга вештина, преку повратни информации и повторувања. Во југоисточниот дел од државата, Весна Илова Ташева е единствениот неурофидбек терапевт кој работи по метода на отмер.